бидејќи темите што сега би сакала ги представам се доста онака конволутед, како да кажам, комплексни, а вторите за кои што ќе говорам, особено Гајатри Спива, ќе е толку комплексна, толку густа, толку тешка да се разбере, што нема да просто најдете ниту еден коментар за нејзе кој нема да каже дека многу се намачиле и дека не се сигурни дека интерпретацијата на Спива ќе може би сепак погрешна. Така да јас ќе се оградам од тоа колку навистина ќе успеам добро да ја интерпретирам. Меѓутоа, темите кои што сакам да ги засегнам денес се може би и во екот на еве ова што се случи денес и што се случува изминативе периоди, а тоа е некоја неправда, генерално неправда која што им се случува на оние опресирани, subjugated, значи инфериорни, затаени, тивки гласови, прашање дали воопшто можат и да се слушнат. И Спивак, имаме на, може би ќе ви предложам некој од вас, ќе гледам таму сте седнати, може би тука ако сакате повелете, јас сакам да, секако, без форсирање, но драго ми е да имам комуникација со аудиториумот, а некако сум овде енергетски повлечена и може би нема да ве често пати контактирам вака со поглед, ако не ви пречи тоа во ред. Ако сакате секако повелете овде, значи тој момент на една неоснована неправда, на некаков субјект кој што себе си се поставил како хегемонија, како доминација и на оној утишаниот нем, не можам ни да кажам глас, туку нем, крик кој што никаде не може да се слушне, е нешто што мене ми предизвикува веќе долги години немир и затоа и сум се ангажирала и заинтересирала длабоко во оно што се нарекува постколониалистичка теорија, исто така идејата на левицата или воопшто некаков одглас, некакво ехо кое што може би може да им се даде на овие немите. И во таа смисла денес и сакам да проговорам за некои клучни теоретичари кои не си само теоретичари, длабоко чувствувам во одредени моменти како и јас идентификувам из некои мои етнички припадности или било каква некоја моја лична субјугација, како веќе да наречам, односно опресија. Насловот не го дефинирав, меѓутоа спомна видов и Ристе во неговите таму огласи на Твитер и на Фейсбук, кој што го немам, се обидувам да задавам некако поинаку глас без тој медиум. Јас го насловив постколониалистичка теорија и гласовите на радикалната неоколониална и неоимпериалистичка критика. И ќе пробам да се осврнам тука на неколку имиња. Прво ќе дадам краток вовед на постколониалната теорија, иако гледам дека аудиториумот по се судејќи е неверојатно упатен во овие теми, барем од некој од вас што ве знам, сите сте многу начитани, мудри и паметни луѓе, но еве се надевам нема да ви одземам многу време во мојот обид пак малку да се даде интродукција, односно вовед во таа постколониалистичка теорија. За да потоа дадам еден преглед на некои од големите дилеми што до ден денес резонираат кај Гајатри Спивак, потоа би се надоврзала со нешто кон што апелираше уште еден постколониален теоретичар, Парта Катерџи, односно Чатерџи. Реално да има, значи овде да можете да ги гледате на PowerPoint, ако ви интересира подоцна ќе ви ги напишам сите или ќе ви го препратам ова како презентација. Тоа е Парта Чатерџи, значи сеа спелингот да не го кажам детално, Дипеш Чакрабарти, исто така еден извонреден постколониален мислител и конечно да завршам со една радикална критика на една тотално отворена, некомплицирана мисла во името на Арундати Рој. Гајатри Спивак е најкомплексна, Гајатри Спивак е толку густа, не можете дури ни да велам, ќе ви треба време да продрете во оно што го зборува, за да на крај кулминирам со Арундати Рој која е јасна и гласна и нема никаква дилема во нејзиниот наратив, односно во нејзиниот дискурс, таа е многу директна. Секако тоа што Гајатри е комплицирана, Арундати многу лесно, да кажеме народски зборува, не прави ниту една ниту друга повеќе или помалку вредни, обете се исклучително важни. Накусо, значи, збор два за постколониалната теорија, пак велам со сиот почетко на аудиториумот, бидејќи убедена сум дека сте добро запознаени со голем дел од оваа линија на мислење. Но во куси црти би можела само да кажам дека тоа е една, да речеме, многу длабинска и интелектуална анализа и дискурсивна анализа на два клучни моменти, именно на колониализмот и на империализмот.
Тоа што е на колониализмот и што може би си мислите, ама сега денес нема колониализам, оно што беше порано колонизирано е сега ослободено од 47 навака, не држи вода. Се отворија и студии кои што се не студии, туку анализи на она постколониалистичко. Се постави прашањето дали терминот постколониализам воопшто е добар, затоа што прашање е дали реално имате ослободени веќе неколониализирани земји или се соочуваме со еден апсолутен неоколониализам во секаква смисла, културолошка, економска и така натаму, па на крајот на криштата и земјите кои што се официјално политички ослободени од 47 па навака со Индија, Африка и така натаму, прашање е пак колку се економски ослободени или колку веќе не се индоктринирани, што би рекол Коми Баба, тие се така да речеме во известна смисла веќе хибридни идентитети. Не може веќе никогаш да зборуваат за некоја чиста, сега нова нација, која што ќе биде потполно ослободена од, како да ја наречам, еве јас ќе ја наречам, от таа инфицираност на колониализмот. А така во Индија до ден денес, па и не само Индија, во Малезија се вози на онаа другата страна, што ја сакам или милувам да наречам погрешна страна. Образовниот систем е англиски и се разбира англискиот е дефинитивно еден од официјалните и клучни јазици. Па прашањето дали на вистина кога збориме за колониализам, збориме за некоја ретро позиција, бидејќи денес нема веќе колониализам, не држи вода. Во таа смисла е се уште многу резонантна, многу битна оваа теорија. Кажав, значи, критиката главна на постколониалистичката теорија се однесува на анализа, дискурзивна и генерално интелектуална длабинска анализа на колониализам и на империализам. И на она што се, да речеме, последиците од колонизирањето, именно од економската експлоатација, бидејќи колонизирањето не е disinterested, не е без интерес, не е тоа идеме таму само да ги видиме овие луѓе. Дури и антропологијата, која нели започна во 19-тиот век, културната антропологија, навидумет на невина, фина дисциплина за истражувањето на далечните култури, е всушност во своите почетоци, зачетоци многу арогантна дисциплина и често пати е платена, значи од големите државни апарати за да се истражат другите култури. Значи генерално пак повторувам, ги гледаме и последиците од колонизирањето и таа економска експлоатација на индигените народи, ајде да речеме односно на она native people. Инспирацијата постколонијалната теорија ја наоѓа во една постмодерна форма на мислење. Кога велам постмодерна, значи инспирацијата е тука во голема мера и во Делез, и во Фуко и така натаму. И генерално, значи, се прави една дисекција, еден пресек на механизмите на моќ. И тоа како моќта е поврзана со знаењето, нели она knowledge as power, тој момент кој што особено Фуко го форсираше, тој таа дискурзивната моќ, нели. Исто така се разбери и обштествената и политичката моќ и релацијата, диалогична или недиалогична релација помеѓу колонизаторот и помеѓу колонизираниот. Има ли воопшто релација? Или само има генерално една опресија, колонизираниот во ниту еден момент не проговорува за сет. Додека зборувам за ова цело време, сакам да ви го повлечам вниманието кон тоа да го рефлектирате ова и врз сегашниве па и денешниве состојби. Не мора да зборуваме за Индија или да зборуваме за Африка за да мислиме дека постколонијалната теорија има вредност. И ова што се случува денес е во известна смисла, значи супресија, опресија или некако вид на колонизација на идеи, на идеологии кои што сакаме или не сакаме да ги прифатиме, па да разгледаме нашата позиција во однос на оној или на оние кои што опресираат. Значи во таа смисла постколонијалната теорија е генерално интердисциплинарна. Кога велам интердисциплинарна, имате во нејзе и антропологија, имате во нејзе и феминизам, имате во нејзе и критичка теорија, имате во нејзе и многу од Маркс и марксистичката теорија. Темите кои што се третираат во постколонијалната теорија се на субалтерното, субалтерниот, ќе зборувам за него кај Гајатри Спивак, многу комплициран феномен, субалтерниот како наједноставно кажано дно дна, значи буквално најниското, она, оној, идентитет, каков и да е, дали е тоа родов, дали е тоа угнетен работник, дали е тоа човек со поинаква сексуална ориентација, кој да е, кој што не може да проговори, кој што е тотално опресиран. Значи, субалтерниот е една клучна тема во постколонијалната теорија. Потоа исто така, обидите на постколонијалната теорија се да се дешифрира логиката на колониализмот. Како успеа?
Како така радикално успеа една едно малцинство, бидејќи станува збор за една генерална генерално ако ја погледнеме сликата, станува збор особено во 19-тиот век, па и не во 19-тиот само од 17-ти век па навака, значи тоа се англичани или шпанци кои што колонизираат цела Америка, кои што ако сакате баш бројки и таа теорија се скрши, бидејќи многу често тие историски наративи се фабрикувани. Се зборува за тоа дека во доаѓањето во првите периоди таму 1492 па натака со доаѓањето на европјаните имате генерално околу Америка, она што се нарекува United States of America, Terra Nullius, имено празна земја. Значи нема луѓе таму и ние всушност ништо не направивме, се перат рацете. И се вика ние не направивме геноцид таму. Ние не сменишме беше Terra Nullius. Но најновите рецентни истражувања од автори како што се Ward Churchill, од инаку автентично Native Indian, да не го наречам индијанско, да не биде пежоративно индијанско погрешка на Нили Колумбо, велат дека тоа тотална лага, дека во најмала рака во Северна Америка, не Северна, се извинувам, Соединети Американски држави денес, имало барем 15 милиони индијанци од 1492 до 1900, значи во нешто помалку од 4 века бројката се намалува до 239.000, значи збришани се 99% од популацијата. Подпишани се оние договори treaties кои што се тотално неиспочитувани. Значи станува збор за прашањето какви се тие механизми, како така успеа тој колониализам, како успеа да отидат во Африка и да сотрат цела таму огромна земја, огромен континент. Како успеа да се презентираат себе си како најмокната култура или генерално како цивилизацијскиот модел кој што сите требаме да го следиме. Се друго споредено на тоа е варварско, рудиментирано и треба да следи таа развојна линија за да стигне до таа цивилизација. Значи, во таа смисла постколониализмот се занимава со сите овие теми, па дури во таа мера што прави и дисекција на многу интересни феномени и во кинематографијата и во книжевноста, така да вие можете да погледнете неверојатен производ кинематографски од Лоренс Оварабија до, не знам, Джеймс Бонд, кој што ја перпетуира истата слика за совршениот англиски детектив, мудрецот, кој што нели може да ги растури сите. Во него лежи мокта, во него лежи мудроста, сите се безпомошни. Таквите работи поминуваат неприметени. Значи, апсолутно неприметени, толку се суптилни, толку се деликатни, што дури го гледате Джеймс Бонд и уживате. И се радувате, не знам, на тоа што тој евентуално и ќе се влюби во некоја жена индика или арапка, или нема да се влюби, може би само ќе ја заведе таа во него ќе се влюби. И се разбира, значи, и таа ќе ја чувствува потребата, тој да ја однесе со него во слободната Англија, но тој се разбира тоа никогаш нема да го направи, за да ја ослободи неизе од нели таа опресија која што таа ја чувствува во собствената култура. Значи тоа го гледаме секојдневно, Джеймс Бонд, големиот заводник, извонредниот познавач. Го имате Индијана Джонс, кој што длабински ги познава културите, Индијана Джонс продира во Египет, во мистериите и така натаму. И никој не го приметува, гледате Холивуд и уживате, но суптилно, значи на едно длабоко суптилно ниво, овие кинематографски феномени се исто така длабоко ориенталистички, па постколонијалната теорија се обидува и нив да ги деконструира и да анализира, да направи една лабинска анализа на колониалистичкото подчинување на сите и на мажи и на жени. Не само на едните или на другите. Само за пример, неколку од реакциите се разбира еден од стожерните имиња во постколониалната теорија Едвард Саид со неговата извонредна ориентализм, но и далеку од страната на Едвард Саид можете да влезете и во многу други текстови, како што се Франц Фанон, како што се Чихуа Ачебе, како што се неверојатни значимења кои што прават една длабока деконструкција на овие механизми колониалистички. Само за пример, Джозеф Ренан е исто така анализиран од страна на Едвард Саидовата дискурсивна анализа на ориентализмот. Джозеф Ренан бил ориенталист, инаку на времето во 19 век, експерт за јазици од Средниот Исток, за она Middle East Languages. И Джозеф Ренан пишува една книга која што се нарекува Реформ интелектуел е морал, значи интелектуална и морална реформа. Чива реформа на овие Middle East. Како? Па тие треба да се реформира затоа што се варвари. Накус со значи еден цитат од него кој што е на англиски, не знам се веројатно сите добро го зборувате јазикот, уште еден факт за нашата колонизираност целосна. Но вели Накусо, јас ќе го прочитам, ако
разбирате или не разбирате повеќе или помалку ќе го изинтерпретирам, вели, значи nature has made a race of workers. Вели, the Chinese race. Значи кинезите се работничка класа. Who have wonderful manual dexterity, almost no sense of honor. Значи кинезите се рмбачи и тоа треба да бидат. Потоа вели govern them with justice, levying from them in return for the blessings of such a government. Потоа вели a race of tillers of the soil, the negro, значи црниот човек. Treat them with kindness and humanity and all will be as it should. A race of masters and soldiers, the European race. Значи, господарите се европската раса. И вели, let each do what he is made for and all will be well. Значи, сите нека си прават тоа на што име местото и каде име местото и се разбира на европјаните, ако на овие име во рмбањето, на овие другите име во робувањето, на овие име во господарувањето. И тоа е нешто што е напишано во 19. век. Книгата, мислам, 1872, не ме фаќате за збор. Ова е исто така длабински изанализирано од страна на Едвард Саид, кој што ги гледа последиците, консеквенциите од ваквата книга. Значи, повторно, постколонијалната теорија, која е веднакво со се остана на Едвард Саид, прави една дискурсивна анализа токму на ваквите текстови. Едвард Саид ги вивисецира неверојатно во неговиот ориентализам, кој што исто така се занимава со тоа, со штетите од тоа некого да прикажете хомоген. Да ставите во купче една таква широка палета на разновидие. Да зборите само за Arab world, да зборите само за Muslims, да зборите само за developed countries и да зборите само во едно купче, во еден кош third world countries. Неприфатливо. И ги зборува, значи ги анализира последиците од ваквиот пристап, од ваквата анализа, до таа мера што вели, гледате што се случи, значи на едно купче се ставени сите муслимани, сиот арапски свет, хомогено и сите се варвари, по сите анализи. До таа мера што 1972 ми се чини во прави една неверојатна тука дигресија на еден текст кој што излегува во реномирано списание, што е American Journal of Psychiatry, што до ден денес се издава. И тука еден автор се дрзнува да напише на три страни, не повеќе од три страни, текст кој што се вика The Profile of the Arab, профилот на арапинот. И во тој текст цитира три текст чиња, не книги, текст чиња, што ги нашол. И трите се пишувани од западни автори и прави портрет на муслиманот и на арапинот и вели тоа е култура на ревенж, значи на одмазда, на не знам на агресија и така натаму и се што е цивилизирано за нас за нив е варварско и не, односно за нив е нецивилизирано. Во таа смисла значи вели погледнете го астрални се последиците од хомогенизирање. Ние секојдневно слушаме дури честопати денеска со една изразена исламофобија за исламот кој што се става во кош само со Саудиска Арабија. Вие ако им спомнете на луѓе дали чула за Индонезија, забораваат дека е најголемата муслиманска земја и дека таму се сосема други состојбите. Многу често зборат и за Турција и викаат, ама остајте тоа секуларна, ама секуларна е, ама е муслиманска, има муслимани и има далеку поинакви ситуации од оние кои што ти ги идентификуваш со исламот и со Саудиска Арабија, каде што се мамаш од гради и вика жените не можат да возат. Значи Саудиска Арабија е земена за примерот да се хомогенизира остатокот од светот и да се направи значимна стравотна исламофобија која што владе денеска. Таа проблематика е неверојатно доведена до танчиника и Едвард Саид, меѓутоа поинаку велам, тој не зборува сега за оваа денешна исламофобија, но го деконструира целиот тој механизам како Западот си направи една толку убава, како кажам, механизација во која што на едно купче ги стави сите овие разновидни култури, цела Азија, цел исток го лупна под името на Ориент, го стигматизираше и го направи варварски, нецивилизиран, in the need of enlightenment. Кој ќе ти го даде просветлението? Јас ќе ти го дадам. Тоа е онака цело време истата таа доктрина следи уште од 19. век кога Америка се шираше кон и пред 19. век кога европјаните, како кажам, се шираа кон западот од реката Мисисипи во Америка под мотото на Manifest Destiny. Manifest Destiny е длабока доктрина што постоеше кај многу американци на времето дека всушност тие мора да се шират кон запад и да земат индијанска земја заради тоа што е нивна предодредена судбина, Manifest Destiny. Значи мене ми се укажа предодреденоста, даденоста од Год, од Бог, да јас себе се шширам во мојата цивилизацијска мисија на твојата варварска рудиментирана суштина.
дозволи ми да те просветлам. Значи тоа е таа идеологија со која целиот овој ориентализам во голема мера се и тврди себе си се вкорени. Во таа смисла, значи, постколониалната теорија се обидува да направи една дестабилизација на ваквите теории за да на субалтерниот, на тој што не може да збори, бидејќи тој никогаш не збори. За арапскиот свет, за Азија, за Истокот, за Кина збореа другите. За Јапан збореше Рут Бенедикт, антропологеса, како еве да наречам антропологеса, која што напиша книга платена од американската влада, од State Department-от, за да напише книга да знаат тие во Втората светска војна што да прават со јапанците. Јапонците во ниту еден момент не зборат за себе, другите зборат за нив. Арапите во ниту еден момент не зборат за себе, другите зборат за нив. Медиумите се целосно, значи, под таква контрола да вие никогаш веќе не го слушате гласот на субјугираниот, на опресираниот. Не можете да го слушнете. Постколониалната теорија се обидува да го дестабилизира, вика, јас ќе зборам сега за другиот, јас сакам да му дадам глас, да се видат консеквенците, што им се направи, што се уште се прави во светот. Меѓутоа, тука на сцена настапува ова длабока проблематика која што излегува кај Гајатри Спивак. Јас знам дека имам отприлика 45 минути и ќе се обидам да убрзам, бидејќи влегов малце во така еден транс занес со постколониалната теорија. Погледна по сати и морам да запрзам. Значи, прашањето може ли да зборува субалтерниот го постави Спивак, не знам колку сте запознаени со тој текст, е тотално майндбендинг, го читате и ви се крши мозокот. И стварно не знаете што онака, what the hell is she trying to say? Ама неверојатен, мислам, текстот е фасцинантно едно дело кое што бара предуслови, значи бара да познавате многу други работи пред да влезете во тој труд. Но е неверојатно актуелен, резонира, онака резонантен е, се уште вибрантен, да кажам, и може да одекне и во овие теми што денес вас не задираат или сите нас не задираат, како било како студентско тело, граѓанско тело во земјава и така натам. И таа се прашува, текстот ти се вика Can the Subaltern Speak? Многу е тежок текстот, многу се симплифицирачки анализите кои честопати ја гледаат оваа незина анализа како едноставен пристап, може ли да збори субалтерниот или не може? И сите кои што ја интерпретираат Спивак викаат, епа едните викаат, абе знаеш, вика може, ама не баш, а другите викаат, па ако го прочиташ, ќе се искршиш, ама на крај ќе заклучиш, она вика субалтерниот не може да збори. Многу е едноставна таа анализа, многу подлабоко иде Спивак, ќе се обидам само неколку, значи, моменти да ви долувам. Првиот незин главенски проблем, ако се зафатите да читате, мора да имате предуслово познавање на неколку работи, пред се мора да знаете концептот на хегемонија. Хегемонија се разнати, верувам, мислам, од предавањата и на Артан, што е длабоко запознаени со ова, но вака ќе го интерпретирам едноставно како моќ. И тоа значи политички, институционален, идеолошки корен на моќ. Некој во рацете има политичка, институционална, идеолошка моќ и тоа е најчесто моќ на една земја или на една група на луѓе врз други земји или врз други групи на луѓе. Се разбира, Грамши збори за онаа културна хегемонија, како може да има превласт еден светоглед кој што ќе ве преваја, премоделира и вас да почнете да живеете според тој светоглед, значи да ви изврши една тотална мисловна хегемонија. Може да влезете и во таа линија, но генерално го разбираме како моќ. Вториот момент кој што мора да се знае кога ќе се анализира Спивак, генерално, значи како предуслов е дека едно нешто што таа бега, како што викаат ѓаволот крст, е да ги ставате работите во ист кош. И таа вели ова цело време се правеше. Не можете, вика, да ги иквализирате, да ги, како кажам, да ги ставите на исто рамниште субалтерниот со опресираниот. Тоа не се две исти категории. И тука лежи клучот на незината анализа. Значи субалтерен ќе биде и ќе пробам ова да го доведам до некоја, како кажам, реализација на да го изартикулирам, едното. Опресираниот не е едното. Опресираниот е во нешто подобра позиција. Многу често, вели таа, дури во анализата на моите текстови, цело време се збори а да subaltern the oppressed, да subaltern the oppressed, се користат онака наизменично, но тоа е апсолутна грешка. Вториот момент кој што е длабоко проблематичен кај нејзе, она е многу теоретска, меѓутоа приоѓа од постколонијална теорија, зборува за постколонијалниот субјект и применува еден пример од традицијата во Индија на себеимолација, тоа е себе спалување на жените, тоа е ритуал кој што се нарекува сати,
са тие всушност кога жена на сопруг, односно на човек кој што бил сопруг починал, таа себе си се спалува, скока во ова огнот заради покажување на нејзи една апсолутна посветеност и љубов и дека нема смисла на нејзиниот живот понатака без тој сопруг. Прашањето тука кај нејзи ќе го видите како таа го разглобува ова за да праша, односно за да укаже на тоа дали таа жена како субалтерна воопшто во еден момент може да проговори. Е сега, значи, кажа, прв предуслов е да разбереме хегемонија. Го поедноставиме. Моќ. Моќ од една држава, од еден концепт, политичка, институционална, идеолошка. Моќ през други. Второто е никако во ист кош да не ги ставаме работите. Мораме да ги разграничиме субалтерниот и опресираниот. И мораме да разграничиме, таа дава една многу, многу нуанс, изнијансирана, деликатна критика на она што сме го научиле како Господ на универзумот Фуко и Делез. Вика, чекај. И имаме тука малце супер се они деконструираат моќ. Се занимаваат они се се тоа, ама некако многу широко градо им се фрливме, ги прифативме како да се тие од гадката на универзумот. Вика, застанете малце. Вика, прво ќе го третирам проблемот на субјективитетот. И тоа е предуслов што мора да се знае. Субјективитет како агенс, како нешто што има. Често пати гледам луѓе пишуваат како агент. Не е тоа ни таен агент, ни ништо агенс, никаков агент. Значи агенс е, буквално имате агенс и реагенс, кога ставате нешто нели во лабораториски експерименти, буквално да има една субстанца на реакција во себе, има ли или нема. Е сега таа вика, јас ги гледам и Фуко и Делез, дека на субјективитетот му приоѓаат на еден карактеристичен традиционален начин. Субјектот го сметаат за унифициран, ќе го продискутирам и ова. И приоѓа повторно дури и во деконструкцијата на моќта од таа западна парадигма. Не може да избегаат од нејзе. И исто времено ја репродуцираат. Јас сакам, вели таа, или барем од она што го читам кај нејзе, ќе ви извадам еден-два цитата, повеќе да се приклонам кон марксистичкиот третман на субјектот. Марксистичкиот третман на субјектот е дека тој субјективитетот, тој агенс на промени, може ли да реагира, може ли нешто смена? Може ли да се, не знам, Роза Паркс стана таму 1950 и која, трета ли беше, кога се, или 58, кога се побуни и не кеше да седи на се, овај, не кеше да стане од седиштето во автобусот, кој што беше дезигнирано, определено за бели луѓе. Таа беше уморна, се врати од работа, седеше на тоа седиште, шоферот ја дигна, рече стани, ова рече нема да стана. И подигна цела револуција, односно направи бойкот во Америка на јавниот транспортен систем. И покрена цела една лавина понатака која што доведе до она што го знаеме како движење за граѓански права, Civil Right Movement. Значи, имаше некаков агенс, нешто во нејзи изреагира. Имаше тој нејзин субјективитет од негде доби инспирација да реагира. Гајатри Спивак смета дека морате да разграничите, значи не смеете во ист кош да ставате опресирани субалтери, не смеете да ставате во ист кош субјективитет како што го разбират Фуко и Делез, кој што е пак многу традиционален и многу западњачки, и субјективитет како што е кај Маркс. Во известна смисла повеќе се преклонува кај Марксовиот пристап на субјективитет. И сега да го видиме моментот и ќе направам пак, ќе се навратам на тоа за да се обидам колку можам да го продискутирам. И третиот момент субалтерниот. Што правиме со субалтерниот? Кога би имала тука, сега да ви нацртам, ама визуализирајте си во просторот, една вертикална линија. Горе ставете ја на врвот хегемонијата, односно нормативноста. Како ние, нели, ни се налага да живееме? Од кои да се механизми? Кај Фуко е тоа се дисперзирано. Нели, не можеш да го уловиш од каде доаѓа. Тоа е една дисперзирана, бескрајна линија на точки на моќ кои што продираат од таа дискурсивна моќ на институциите. Каде и да е. И така имате една ортодоксија, една нормативност горе на врвот. Во средината имате еден момент на оно што се нарекува ревидирање на историјата. Значи, ревидирање пре враќање и нејзино видоизменување. И на дното го имате опресирањето. Е сега, моментот е во следното. Имаат ли овие три релација? Спивак вели, еве да направиме ова разлика помеѓу субалтерниот и да видиме каде сме ние. Може би ќе ни даде некоја инспирација да се запрашаме субалтерни ли сме или сме опресирани. Индијанците, ја би тврдела, оно што го доживеа е тотално на ниво на субалтерен, дури и во полошо од ова што спива го долува. Значи, замислете си, имате нормативност, ортодоксија нормативност, ревидирање на историјата, имате опресирање. Што се случува сега?
Опресираниот вели та може некако негде да најде нешто, некој механизам да изврши ревидирање на историјата за да малце чепне во ортодоксијата, малце од малце. Како? Еве го Civil Right Movement. Или не мора да биде Civil Right Movement, нели Мартин Лутер Кинг, Малком Екс, кажувам примери кога она опресираното негро, црниот човек и така натаму се соземал, се собрал, изреагирал, направил ревидирање на историјата, се смениле работите и од 63-та па наваму сегрегацијата завршила. Затоа мислам далеку од тоа дека расизмот е завршен, меѓутоа нешто се сменило. Или имате боле во 1920-та на големи порти влегува нешто што се нарекува, пак идам на Америка и нова линија со црниот човек, оти ми ете интересен пример сега во моментот, може би најилустративен, имате нешто што се нарекува Харлемска ренесанса, односно оној New Negro Movement. Тоа е движење во 20-тите кога всушност црниот човек, особено Харлем ренесанса е заради тоа што во тој период претежно црните луѓе од југот притиснати од Ку Клукс Кланот се селат во големите центри како што се Чикаго, Детроит и Њу Јорк, односно Харлем, и почнуваат таму да се освестуваат, имаат своја ренесанса и си викаат, ние не сме само инфериорни субјекти или објекти, уште полошо, туку ние можеме и да твориме, да креираме, имаме потенцијал и за создавање и за уметност. И прават еден огромен зафат со имења како што се Лейнстон Хьюз, најпознатиот поет на таа Харлемска ренесанса, произведуваат неверојатна уметничка една палета на дела, на поезија, на движења, на школи, каде што велат ние сме и творечки, креативни битија и се повикуваат на она многу порано отколку од граѓанското движење. Луѓе мислат дека Малком Екс го почнал на Black is Beautiful. Тие го почнуваат. Лейнстон Хьюз во својата поезија вели The night is dark and so are the faces of my people. Значи, со тоа алудира јасно на таа убавина на црнотијата, на темнотијата. Значи, тоа Black is Beautiful лежи таму и прават некоја ревизија на историјата. Па има Елвис Присли што у 50-ти попален од нив, всушност ја прави својата рок-н-рол музика од лабока инспирација од таа црнечка музика. Значи, опресираниот вели спивак негде има момент, може да чепне. Субалтерниот вика, да, не може да мрдне. Субалтерниот вели не може воопшто, значи опресираниот има пристап до ревидирање на историјата, како овие примери што ви кажав, субалтерниот нема воопшто пристап до таа втората точка, таа revision of history, не може да мрдне, не може да ревидира историја. Па во таа смисла, наједноставно би можеле да кажете вака ги поставите работите, значи сите субалтерни се опресирани. Ама сите опресирани не се субалтерни, не ли? И тука е трикот и многу е тешко, многу е комплицирано кога ја читате неизе. Значи, стварно е, пак вела, майндбендинг. Меѓутоа, овие се некои предуслови да сватите и не така лесно да судите дали таа вели субалтерни. Може да збори, не може да збори. Не е така едноставна работата. На крајот, јас лично мислам дека во ниту еден момент не дава одгадка дали може или не може да збори, туку вели многу често не е добро слушнат, не е добро представен. Значи, негде има затишје, ама не дека баш не може да збори, ако во најлоша инстанца имате и моменти кога не може да зборува. Така да е доста во известна смисла и песимиста. Оно што го зборев за тоа да не се стават во кош исти работи субалтерен опресивен, вториот дел е она субјективитетот, традиционалниот модел, марксистичкиот модел. Ви кажа дека прави критика значи на Делез и Фуко, која што е исто многу онака тотално густа, комплицирана, меѓутоа генерално идејата е во следното. Фуко и Делез субјектот го сметат за унифициран, не поделен. Со други зборови, желбите и интересите се на едно место. Според субјектот на Фуко и на Делез, во ниту еден момент не можете да делувате спротивно од вашите желби или спротивно од вашите интереси. Секогаш се во иста линија. Субјектот е една тотално унифицирана структура, која што нигде нема шизма, нигде нема напукнување во себе. Во таа унифицираност по кој Делез го гледаат потенцијалот за реакција. Затоа што твоите желби се поврзани со твоите интереси се поврзани на крајот со твојот интент, со твоите намери, па ќе застанеш и ќе дигаш револуција или не знам што ќе правиш. Меѓутоа, во марксистичкиот модел е сосема поинаков пристапот и всушност Спивак повеќе се наклонува кон него. Вика, овие всушност го перпетуираат тој истиот западниот унифицирачки хегемониски модел. Не излегуваат од него, тој унифицираниот субјект, тоа е се од таа школа просветителска. И не може да излезат ни самите Делези Фуко надвор од тие хомогенизирачки структури. Во Маркс гледа таа повеќе инспирација, бидејќи кај Маркс субјектот е
скршен. Скршен во смисла има една фракција во себе, поделена. И во таа поделеност, затоа еве сега ќе ви прочитам еден дел кај незата, вели: "My point is that Marx is not working to create an undivided subject." Subjectivity, бијачи субјект, ја, а subjectivity е моментот кога уф, нешто се собирам и викам, сега ќе се бунам. Тоа е subjectivity. Значи вели: "My point is that Marx is not working to create an undivided subject. Subjectivity arises as a consequence of dislocation." Што вика, мора да има некоја дискрепанца, не секогаш реагирам исто според желбите и интересите, не секогаш не се во иста линија. И токму во таа физија, во тоа напукнување, некогаш делуваме и спротивно од нашите интереси, некогаш спротивно од нашите желби. Токму во таа поделеност на субјектот лежи потенцијалот за субјективитет, односно потенцијалот за реакција, токму во таа напукнатост лежи потенцијалот за класно освестување. Како што вели и самиот Маркс, согласно Маркс и самата Спивак, тој клас consciousness не може да дојде ако субјектот е унифициран. Ова е се многу, пак велам, конволутен, многу е тешко да се разбере, но ако се примени на вакви примери, како што се еве, како што ви спомнав и Харлем Ренесанса, граѓански движења, или, не знам, во крајна инстанца, низа други примери на луѓе кои што можат да имаат некакво интервенирање во хегемониските структури или не можат, може би ќе ви стане појасно. Понатаму клучниот момент е исто така во тоа дека мора да направите дистинкција, кај Спивак вели, помеѓу репрезентација и помеѓу репрезентација. Е, сега тука имаме разлика. Репрезентација е политичка репрезентација. Јас сум избрал некого таму да ме репрезентира во парламентот. Ја никого и сега не сум избрал, ама ене ги има и прават глупости. Меѓутоа тоа е political representation. Значи ние на купче, уште хопсовски гледано, сме се собрали, сме направиле некаков општествен договор на нашите права, слободи, како да кажам, ги дадеме на некој суверен кој што ќе се грижи за нас и ќе се грижи за она добробитта, за комонвелтот на сите. Тоа е некоја политичка репрезентација што имате низ еве овие парламентарни демократи и така натаму. Но потоа имате исто репрезентација, значи нешто било презентирано. Па сега ти треба да го репрезентираш, ти треба тоа нешто што ти било презентирано да го трансформираш, да го реобјавиш, да го изјавиш, ама на некој друг начин, а не да го репрезентираш во парламент. И кај Нејзе трикот сега, тука легува на сцена ова најкомплицираното прашање, може ли субалтерниот да зборува воопшто или не, па ќе ви прочитам еден краток цитат, вели: "The small peasant", ме следите ли до сега вака, добри ли сте? Пошто гледам во сад. Бидејќи тешки се концептиве и негде на моменти јас почувам онака се прашувам дали сум си јасна на себе, па морам да побарам поддршка. Значи, на кратко вели: "The small peasant proprietor", значи селанец, не proprietor е нешто како не менаџер, ама како кажам, собственик, ама мал некој минијатуриче таму, нешто нема ни пилјара, не знам како го наречам, peasant proprietor. Градапче некој, ајде. Но вели, значи, "The small peasant proprietor cannot be represented. He needs a representer who simultaneously appears as their master and an authority over them. We are recognized in as far as we are oppressed." И тука се случува еден невероятен твист кај Нејзе. Значи, таа вели, овие најмалите на дно, што и да е овој некој мини собственик на нешто, не може никогаш да биде репрезентиран, односно, него дури да му дојде некој што ќе го представува негде, тој што ќе го представува автоматски во моментот симултано станува и авторитет врз него. Значи, модусот него единствен за да било каде биде репрезентиран е да биде опресиран. Значи, он мора да има релација во која што истовремено инфериорен. Овој што го репрезентира автоматски се појавува како некаков авторитет. Макар и да е тоа оваа политичка репрезентација во парламентот, тоа е некаков авторитет. Ја морам да ја веднаш симултано. Ти не можеш воопшто да дојдеш до позиција да бидеш репрезентиран ако не си во позиција на опресиран со супериорен, кој што тебе ќе те презентира.
И вели, значи, не можеш да се откинеш никогаш од тоа, во ниту еден момент. И тоа е не за застрашувачки, значи, прави една ситуација во која вели we are, пак ќе го повторам, recognized, значи, ние сме прифатени, потврдени на известен начин in as far as we are oppressed. Само во тој момент и доаѓа нашето некакво признавање, нашето некаква рекогниција. Во моментот кога ќе сватиш дека си опресиран, тогаш си рекогницирам. Односно, во моментот кога ќе сватиш дека си рекогницирам, автоматски доаѓа до израз и твојата опресија. И ова е, значи, многу интересно доаѓа до израз во една ваква реченица, која што припремајќи се за ова предавање, сутепав листајки и незини говори, за да сватам онака подобро што сака да каже. Незината реченица која што користи во овој текст е вака, вели за овој ритуал сати. Вика, white men are saving brown women from brown men. И се фатија многу за таа реченица, сега ќе ви објаснам што е посреди. Самата вика, at the time when I was writing this paper, this was so difficult for me, многу се мачала и вика, морате да сватите, нема појма, напишав реченица. Едноставно напишав statement, ама тој statement е многу подлабок од што самата сака да каже дека е. Имано за што станува збор. Пазите пак реченицата, white men are saving brown women from brown men. Значи имате white men и brown men и се кршат за да сейвнат brown woman. From what? Сега ќе видиме. Значи прави анализа на еден ритуал што го спомнав, 19 век е тој ритуал од тогаш, ама се уште, иако е сега тотално отфрлен, имате региони во Индија каде што уште може да се сретне, меѓутоа е забранен, banned, буквално од таа британска администрација. И се нарекува сати, сати или сати се изговара, мислам, на индиски, односно е, значи, позиција во која жената ви кажа се фрла во огнот со својот покоен сопруг за да изрази таа бескрајна љубов или неможно самата воопшто продолжи да живее. Тука вика таа што се случи? Во 19 век британците се натегнаа да го забранат овој ритуал и направи аболиција. Значи го аболиционира, тотално го забрани, го прекина. Меѓутоа го направија тоа со тоа што тие воопшто низ такви категории го направија тоа, воопшто не ослободувајќи ги притоа жените, туку ги сменија моделите и начините на машка доминација. Тие всушност имаат тука интерес да реформираат една нација, да се постават себе си како културна доминација, како она што на почеток го зборевме, супериорен цивилизацијски модел кој што се спротивствува на варварските ритуали на индиците, каде што, не знам, жени се фрлаат во оген и се будалеат. Овој, значи, не спасува жени. Овој кажува, јас сум цивилизацијскиот модел и мене ќе ме следиш. Од друга страна, вика, ако погледнете, се искрши еден куп луѓе да одговорат и да речат страшно е ова што го направија британците, затоа што воопшто не го почитува ритуалот како ритуал. Тоа е една позиција нативистичка, нативист point of view. Нативистичката позиција генерално вика, нели, еден културен релативизам промовира и вика, сите се во право и вели, зошто не ги почитувате ритуалите на тие луѓе? Само затоа што сте дошли од Британија, смета дека може да толку така се укине. Тоа има вредност само, нели, со години и години. Што значи тоа за таа жена, никогаш нема да знаете, ниту па што значи воопшто тоа за таа култура. И тие нативистички позиции ја форсираат идејата, значи дека генерално треба да се продолжи тоа, да се пушти тој ритуал да трае, бидејќи многу значи за таа култура. На ова, значи, Гајатри Спивак вика, кого гледаме сега овде, ја гледаме дно-дна субалтерната жена, која што е овде во тотален молк. Ево уште еден пример за оној молкот што не може да дојде во ниту еден миг до израза тоа што е заглавена помеѓу две доминантни матрици, односно нормативи. White men are saving brown women from brown men. Значи имате две хегемонии и го имате субалтерниот. Се натега индискиот маж со својот патриархален систем, режим на уредување на работите, со британскиот маж кој што се натега да ја изведе својата цивилизацијска, нели, приказ на врз остатокот од светот, додека субалтерната жена во ниту еден момент ниту од некој го е анализирана, ниту интерпретирана, ниту воопшто дошла до израз да каже што и лежи на душа или не и лежи. Ова смисла, значи, е уште еден пример за тој молк на субалтерниот. И доколку всушност самата вели, значи, како што ви кажав, аболицијата на праксата од страна на британците е спроведена низ такви категории што воопшто не ги ослободија жените. Во оваа смисла, ако се прашате сега дали таа вика субалтерниот може да зборува или не, имате одговор не. Затоа што самата Спивак ќе каже, западната академска мисла, и таа на Фуко, и таа на Делез, не е способна ниту да допре, ниту да доразбере, ниту да соопшти за другиот, за субалтерниот, надвор од рамките на собствената парадигма.
и Фуко и Делез збореа за парадайм шифт, збореа за развојот на клиниката, збореа за развојот на затворот и така натаму, ама не погледнаа многу ниво тоа што се случува со колонизираните народи, а најмалку од се кога го анализираа тој другиот кој што е опресиран, пак гледаа ни својата парадигма, ни 101 унифицирачки субјект, ни ста хомогенизирачка категоризација и така натаму. Во оваа смисла пак ќе повторам, иако се ова 15 минути да зборите за спивање е крајно онака, мислам, не знам, дури не в симплификација, вулгаризација на незиниот труд, но генерално прашањето може ли субалтерниот да зборува останува отворено прашање со една голема длабока песимистичка нота дека во известна смисла ги имате тие субалтерни кои што нема да дојдат до израз, нема воопшто никогаш да можат да зборуваат. Кога дадов примерот со индијанците, ако погледнете низ историјата на тоа што им е направено, тотално им е укината и способноста не само воопшто да зборат, туку и да го користат својот јазик. Затоа што во многу од овие напливи на европска колонизација не им е дозволено, односно укинати им се јазиците и ви кажав од 15 милиони во рок од 4 века се спаднати на 239 000 до 1900-та, при тоа некои племења се збришани занавек. Ова го имате многу често и денеска и вреди да се задржиме на овој текст, мислам уште резонира многу мокно. Но ќе се надоврзам од Гајатри Спивак прашањето «Can the Subaltern speak?» со уште еден текст на Парта Чатерджи. Кажа Парта Чатерджи, ова се така индиски имења, малце по-тешки. Чатерджи слично на Спивак прави една интересна критика на Бенедикт Андерсон. Пак овој момент на луѓе кои што зборуваат за некакво ослободување, за некакви трансформации, ама пак од собствената западна парадигма. Бенедикт Андерсон стана неверојатно познат со неговата Imagine Communities, замислени заедници, каде што збореше за новитетот на нациите, дека тоа не е ништо примордијално што постои од секогаш, туку е нешто многу релативно ново, односно од 18 век навака, дека длабоко се врзува со неколку феномени, како што се распаѓањето на овие хиерархиски системи, односно монархија, значи падот на монархиите го означува почетокот на создавањето на нациите и она што тој го нарекува принт капитализм, односно едно индустријска револуција и капиталистички модус на производство, но второ и принт, значи печатот. Печатењето почнуваат да си читаат на своите јазици, со тоа почнува да се чувствува некое длабоко, да речеме, изнијансирано чувство на познаваш, почнуваш да се идентификуваш со него, па викаш знаете, дали се знаете пет луѓе од сите овие што се тапшете и се викате браќа македонци, браќа што и да се. Значи тоа е една замислена заедница. Пак велам и ова е еден симплифициран пристап. Меѓутоа, матрицата него му е дека од сите овие модели нациите се родени во 18 век во Европа и во Америка, па од ваквите, значи модели на раѓање на нациите преку принт капитализам и така натаму се шират понатака во овие другиве поранешни колонии како Индија, Африка и овие колониите учат за чувството на нација од европјаните и од американците и се освестуваат и си викаат леле, па и ние треба да се ослободиме, камо и ние да се вратиме кон нашиот идентитет и нашата нација. И Парта Чатерџи вика, чекај, Бенедикт Андерсон, брат, стој малце, тука имаме проблем. Буквално вика, значи, прво, гледаш само на некакви надморешни манифестации, значи на национализам, политички некакви реакции, не гледаш воопшто на спиритуален домен, ќе ви го објаснам овој за минута две спиритуален домен во државите. Второ, вика, се фокусираш на национализам како модел што се раѓа само во Европа и само во Америка, во 18 век, ви кажав, паѓање на монархиите, нели, создавање на принт капитализам, и при тоа викаш како после тие модели си ги присвојуваат овие останативе колонизирани земји, како стигнат. И вика, ако ти мене ми нудиш, значи, imagine community од нешто што ти си имаджинирал, ти си замислил, што ми останува for me to imagine? Го поставува тоа прашање, if I have to borrow from your imagined models, what am I left to imagine? Значи, што имам буквално и јас да си замислам. И самиот вели многу вика пред воопшто да дојде до политичка реакција на национализмот, значи како политичка борба со империјалните сили, од 1885-та од формирање на Индиски национален конгрес. Значи, ова е политичка борба, се бориме за ослободување. Значи, готово, крај сакаме да отфрлиме британска власт или така натаму. Многу пред ваков вика антиколониалистички, значи
национализам кој што се реифицира, се обелоденува себе си низ политичка борба, вика ние може да збориме за национализам кој клееше цело време додека бевме под колонијализам на овие доминантни нации. Ние се боревме да се задржиме, да се задржиме нашата нација. Да збориш дека нациите се творевина од 18 век, од Европа и од Африка, и дека после јас, Америка, и дека после јас сум позајмувал, е тотална фабрикација. Односно, вика, далеку пред да почне политичката борба, ние си тлеевме со наше одржување на нашата нација. Па дава примери, како го одржувале бенгалскиот јазик. Дава примери како низ годините работеле многу на заекнување, тој е тој спиритуален домен, на драмата, значи драмата, театарската драма, како начин на одржување на бенгалската традиција, бидејќи драмата кај нив е неверојатно моќен медиум за реализација на нивната традиционална култура, колку се зацврстени семејните норми и низ 18 и низ 19 век, далеку пред да почне била нова политичка битка, политичка борба, и особено исто така и улогата на жената, каде што вели да, жената имаше еден момент под влијание на овие западни култури, почна во јавната сфера повеќе видлива да биде, или и од тие сите феминистички наративи и поттикнување на присуството на жената во јавната сфера, но се зајакне и нејзината улога во домот. Значи, овие се неколку инстанции со кои што тој сака да одговори на Бенедикт Андерсон, а го спомнувам бидејќи е исто постколонијална теорија и многу слично во известна смисла реагира на критиката на како критиката на Спивак против Делеез и против Фуко, кои што зборат за опресираниот, зборат за механизмите на моќа, не излегуваат од својата парадигма. Така и Парта Чатерџи Маш, која е Парта, може мислите дека е женско, вели Бенедикт Андерсон зборува за многу интересно, вика, за креацијата на нациите како нов феномен, со тоа дава една крајно интересна платформа за нели деконструкција на национализмот како денеска веќе еден убиствен феномен. Меѓутоа он мене да ми збори дека јас сум заимел од неговата imagined idea of nation, кога јас сум имал цврсти, значи, механизми на тоа како да си ја одржам својата нација уште додека колонијалистите биле присутни кај мене, тоа е, значи, без преседани. Тоа мора да се скрши, мора да се укаже кон тоа. Во таа смисла, значи, многу е, велам и тој интересен пример за оваа една постколонијална теорија, која што себе си сега одам кон Дипеш Чакрабарти, значи ви кажав 4 имења за да завршам со Арундати Рој. Многу убаво се разврзува. Дипеш Чакрабарти напише една исклучително битна книга која што вика, која што се нарекува Provincializing Europe. Значи буквално дајте да ја провинцијализираме Европа. Европа која себе си се постави како центарот на универзумот, не е ништо друго до само еден модел на гледање на работите. Таа е согласно, тоа е провинција. Значи не е тоа центар, тоа е провинција. Книгата се вика Provincializing Europe. И вели ајде ги погледнеме работите како е пишувана историјата. Ова е се многу битно, многу вибрантно денеска, бидејќи толку сме онака убедени во таа некоја себе авторасистичка позиција и тоа дека треба да следиме одредени модуси и механизми на живење кои што цело време излегуваат од една оваква парадигма дека треба негде да се модернизираме, дека нешто треба да напреднеме. Дипеш Чакрабарти вели вака, историјата е онаква каква што е развиена во периодот на просветителството, значи баш он енлайтмент, е вкоренена во идејата за некаков линеарен прогрес. Идете од точка А до точка Б. Прво, и тоа е една голема грешка, бидејќи другите култури кои ние некако воопшто не ги ни приметуваме, ниту пак ја взимаме предвид нивната позиција на времето, воопшто не е линеарна, тогу е, не знам, спирална. Имате култури кои што воопшто не смета дека се раѓаме, нели, па стареме, па умираме, туку е тоа еден почеток од нигде во ништо. Имате тотално една спирала, што длабоко го менува нашиот, односно вашиот светоглед. Ама ние така мислиме, се раѓаме, стареме, умираме. Така е пишувана и целата историја, вели тој. Напишана е вака, ако земете книга по историја, хронолошки е. Иде од пештерски човек, па иде на кај неолит, па имате презентација на големите овие исламска и кинеска цивилизација, и после имате нормално подемо, да се разбира овие големите древни цивилизации, или Месопотамија, тоа све се учи, покажуваме со прстите кој дежиња на оваа река, сите знаеме Тигар, Еуфрат, на, и после завршуваме во подемот на Европа и Ренесансата и конечно просветителството и повторно бум, европска хегемонија. И сега Дипеш Чакрабарти вика, чекај сега момент, од оваква парадигма гледано, значи, обштествата се анализираат според линија на развој. Или можат да се развојат, да се развијат, или пак може да галопираат рака врака со модерното, или па не успеваат.
и се анализираат согласно тоа колку успеале да каскаат или да галопираат рака в рака со модерното. И веде тој, значи, ова влијае, длабоко влијае врз продукцијата на истории пишувани од колониалистите за колонизираните региони. Затоа што во тие трактати, во тие имате Наполеон да го читате што пишува за неговото тамо оттолкање по Египет, тоа е неверојатно. Или овие британски офицери, тоа многу убаво, велам суптилно го имате кај Едвард Саид. Во тие трактати, вели тој, се дебатира зошто и како одредени региони имаат недостиг од квалитети како што се, например, демократија, човекови права, немаат капиталистички модус на производство, нешто се назадни, види овие имаат тоа в антропологија исто во 19. век, овие нешто неиндустријски општества имаат се уште систем на размена, чудни се, значи се анализираат всушност, фокусот не е на позитивното, току на работите кои што им недостигаат. А им не достигаат од призмата на ова, крајот на историјата. Мислам, погледнете ги на словите на книгите, како што се Фукујама, крајот на историјата. Како крај на историја? Неговата идеја крајно претенциозна, тој сака да каже дека крајот на историјата е во она смисла во која веќе нема да има одврска. Таа некоја голема теодицеја ќе се разврзе себе с имено, ќе дојде до крајот историјата затоа што совршениот систем, режим, модус на живење ќе биде демократија и некаква неолиберална поставеност на работите. Сите други ќе се анализираат согласно тоа дали стигнале до таму или нешто им недостига. Дипеш Чакрабарти вика, гледа, цела историја така е пишувана линеарно, печински човек, европска цивилизација и сите обштества согласно тоа се анализираат според тоа стигнато ли до таму или уште нешто им фали, нели ние цело време нешто ни фали па не тапшат, па треба да правиме сега вакви ревизии, онакви ревизии, вакви промени во образование и така натаму. Иако ова со екстерна, тој без преседан, тоа го нема нигде ни во ова европска, како да наречам, хегемониска конструкција. И сега вели, значи, проблемот особено, самиот Дипеш Чакрабарти вика, иако ваквите истории првично се е продукт на колонизаторска перцепција, значи тоа е таа супериорна позиција, колонизаторска, со тек на време самите индигени, самите тие native people, дали биле тие во Индија, во Африка, кај сакате, ние тука утепани у Македонија, кои да сме, како да ги гледате, вика, односно локалните жители, ај така да ги гледаме, кои што почнале да студираат, да се образоваат, да учат во училиштата кои што веќе биле модифицирани под европско влијание, во Индија до ден денес образовниот систем е британски, наскоро вика ќе започнат да пишуваат на сличен начин, перпетуираат, истото го повторуваат. И вика во таквите истории и днината кон која секој мора да се стреми е всушност европска и модерна. Таму треба да не биде стремежот. И сега самиот тој вика, значи, националистичкиот отпор кој се јавува како некаква контратежа на европската колониална моќ, така вика мора да боли битка на два фронта, мора да се бориме и политички и идеолошки, да скршиме, значи не само, посебно овие колони, бивши колонии, не само политички да треба да се борат како што и се бореат, туку мора и идеолошки да се борат. Сега вика, значи, погледнете една цела линија на книги како што се, не знам, Франц Фанон, ви го спомнав, има многу, многу неверојатна онака потресителна книга, неговата Black Skin, White Masks, таму е објавена 1952 година. Вика, колонизацијата има толку детеоризирачки, уништувачки ефект, вика, врз луѓето, тој за пример, јас ги зема буквално на Black People. Вика, црните, вика, не само што црните луѓе, црниот човек, не само што страдаше од страшните тие механизми на моќ, на поробување на црниот човек, туку вика на беа под притисок на неверојатна индоктринација која што ги направи да веруваат дека му се инфериорни на белиот човек и не можат више да мрднат од тоа. Заглавени се во тој момент на некаква некакво чувство на инфериорност кон белиот човек. Тоа е да речеме анализата кај Франц Фанон. Меѓутоа, значи, да се вратиме кај Дипеш Чакрабарти. Тој вели вака. Слично вика како и кај само да видам дали да, тука сум. Слично како и кај Спивак, значи точно е. Имате, вика, и социалистичка, и феминистичка критика, се е тоа убаво, ама вкоренето се во парадигмите за прогрес и развој. Ако ги гледате и овие левичарите, вика, и историчарите кои што се социалисти, зборат за прогрес. Значи, цело време се вкоренете во идејата прогрес и развој. Само што не зборат за прогрес на работничка класа, а многу често зборат само за прогрес на бела работничка класа, забораваат за другите. Вика, не може да излезат од таа парадигма, пак да се вратиме да поврзам со Спивак, со онај момент дека Фуко и Делес се всушност во известна смисла затворени во таа нивна, пак,
западна Европа, парадигма што цело време ни се удира од глава, морате да сватите, вика, е само една од многуте истории. Таа не е универзална, таа е провинцијална историја од едно толкуцно парче земја. Ние Европа сме научиле да гледаме на мапи, да мислиме дека е огромна, Европа е толку смешно мала. Европа себе си толку некако арогантно се нарече Европа, кога реално таа като континент е Евроазија. Кои се тие европијани, тоа се се дојденци, но така го наметна тој дискурс да верувате во некаква чиста, онака некој Christian dom of the European white и многу често нели heterosexual, така да кажеме во и дури и таа нели норма се поставува. Меѓутоа вика ова е една провинцијална историја. Тоа е едно мало парченце таму Европа. Што сте се забленале сите во тоа? Вика скршете го кој тоа, провинцијализирајте го. Отворете се значи кон постколонијална историја, не кон хегемонијата на прогрес, не кон хегемонијата на капитал, на модернитет, туку погледнете кон алтернативните истории што никој не ги ферма и никој не ги чита. Во таа смисла е многу многу исто пак велам битен резонира овој глас на Дипеш Чакрабарти и ќе почнам уште малце тука да подпривршувам со она што е најелоквентно, најонака некомплексно манифестирано кај Арундати Рој, една неверојатна политичка активистка, многу радикална критичарка на неоимперијализам, на неоколониализам, на глобализација и така натаму, која што воопшто не е ништо навидум на она што досега го зборевме Спивак и така натаму во пишаниот, ниту пак во кажаниот збор, многу едноставна, многу е директна. Многу ги носи истите овие тежини на претходниве автори. Многу е интересна таа, инаку станаа пред се позната со тотално нешто што немаше никаков политички активизам во себе. Незината книга која што доби Booker Prize 1998 е The God of Small Things, една преубава, значи она fiction work, значи богот на малите нешта. Меѓутоа потоа почна да се ориентира потполно во политички активизам, по 2002 до 2004 собра едно купче од есеи и го напиша, односно го објави во една книга. Ја имам, може да се најде и на интернет, но јас ја имам како хард копија ако некого го интересира. Се вика An Ordinary Person Guide to Empire, значи она баш онака еден водик за обичниот човек, он она што империја. Многу отворено зборува за работи како што се неверојатниот, значи криминал кој што е направен во огромна мера од овие глобални сили, почнувајќи од што знам од криминалот против човештвото од страна на Америка, направено уште од Хирошима и Нагасаки 45-та, што некако се заборава, се заташкува, се става под покривот на некаква воена констелација. Потоа исто се зборува за војната во Кореја, за војната во Виетнам и така натаму, конечно ситуацијата со Израел и со Палестина и вели сето ова, значи сето ова заташкано под мотото The Cause of Freedom. Вика тоа е една неверојатна иронија да се зборува за некаков Cause of Freedom под покривот на сите овие страшни акции кои што се направени. Во оваа смисла неколку цитати од нејзата, вели еден текст нејзин кој што се вика во ова компилација на текстови, значи има Instant Mix Democracy еден текст, еден текст кој што се вика Peace is War, што многу интересно подсеќа на она Орбелово, ако се сеќавате кај Орбел, имаше всушност нели Ministry of Truth, Ministry of Love и така натаму, всушност Ministry of Love беше Ministry of Torture, Ministry of Truth беше Ministry of Lie. Мислам дека игра со таа карта кога вели Peace is War, како всушност се продава мирот како војна или обратно војната како мир. И вели Free Elections, Free press and an independent judiciary meant little when the free market has reduced them to commodities available on sale to the highest bidder. Значи самата вели какви многу отворено зборува, нема ништо комплексно кај незено, примерите и се неверојатни, со страшни факти работи. Значи не е тоа само едно празно блебетење кое што збори за некаква конспирација, да се тргнеме на страна. Не сум јас тука да ви ја промовирам Арундати Рој кој некоја конспиративна теорија види што прават американците. Зборува за страотијата на ова, на моќта на хегемонијата. Хегемонот денеска овој кој што е за кој што таа зборува и кој што е страшен. И Индија ја критикува, критикува нуклеарно оружје кое што има во Индија. Начинот на кој што се раселуваат луѓето заради градење на брани. Значи секој хегемон е страшен под нејзината лупа, Америка извонредно многу. И вели значи шесте најголеми компании ги поседуваат американските медиуми. И вика тоа е страшно, значи па сега се прашувате зошто Америка не прави критичко преиспитување на причините за напад врз Ирак? Едноставно заради тоа што медиумите се корпорација во Америка, оперирани се, менаџирани се од исти интереси, корпоративни. Затоа не можете да видите никаква критичка анализа во овие медиуми од нападите на Ирак, на пример. Во текстот
instant mix imperial democracy, значи баш она буквално инстантна империјална демократија, вели доаѓамо во Њујорк го држи тој говор. Тој е одговор кој што го дава во Њујорк и вика сигурно ќе помислат за мене овдека дека сум од Америка, ќе ме критикуваат и ќе речат си дошла од Индија, си се дрзнала да дојдеш во Америка за да критикуваш американската влада. Но таа вели but when a country ceases to be merely a country and becomes an empire, then the scale of operations changes dramatically. So may I clarify that tonight I speak as a subject of the American Empire. I speak as a slave who presumes to criticize her king. Значи самата вели, можете ви да ме критикувате, ама работите се изменија. Јас сум денес овде дојдена и си критикувам како роб што си го критикува својот крал. Затоа што новиот хегемон е овој каде што сум јас тука во Њујорк и критикува. Ударите на нели сите овие G8, на WLT, World Trade Organization се неверојатно големи. И вели на крај, значи, democracy has become empire's euphemism for neoliberal capitalism and gives numerous examples from India, South Africa, United States. Значи, сите тие примери се обелоденуваат. На крајот, значи, неверојатно убава за читање. Арундати Рој не би требало ни повеќе да ви ја презентирам, повеќе внимание бара овие другите автори. Само ќе завршам со една незина реченица која е длабоко инспиративна, некој ќе речат и романтичарска, но може би едно убаво финале за да отвориме и простор за дискусија. На крајот ви кажа, вели самата империјата, овој нов хегемон е всушност еден вид на лојална конфедерација, значи на земји кои што се заинтересирани корпоративно обединети, прават една акумулација на моќ, но самата вели вака, remember this, we be many and they be few, they need us more than we do. И ова ми остана ете како една најинспиративна линија на размислување, затоа што да, е тоа хегемон, да, има G8, имате World Trade Organization и така натаму, но we be many, they be few. Значи, во крајна линија, многу е поголем бројот на субалтерниот и на опресираниот од овие few. They need us more than we do. И тука може би е целата одгадка и на било каков активизам понатака и на било какви обиди за реакција, револуција или што и да. Ето така. Сега да може да преземе тука дискусија. Може да прашање или договори во однос на оно што Маја го цитираше. Повелеш. Ја скоро се ви кажам што мислам, ама не знам, имам прашање некакви да ви слободно секако кои се вашите разлици. Не, премногу информации се. Може? Па не, ти ме гледаш на слушам, да. Знаеш, некога гледам и постмодерната критика и цело сите овие движења што... Некога се нон-стоп се напаѓа, знаеш, Западот, Америка, Европа, Западот, тоа лоши, знаеш, тоа е демонот што веќе на некој начин ми станува како, знаеш, тоа е така, треба, ајде да удираме таму, вреќата сатана да имаме, ајде ќе удираме. Работите за кои што се напаѓа, например, на почеток спомна, расната поделеност, не знам, црниот човек работи, овој човек работи. Таа поделеност, тоа е класичен кастински систем. Значи Индија функционира до ден денес кастински. Идентична е така. Поделбата ние европејците, не, евроцентризмот нас преди другите. Под небото постои народот хан и останатите животни. Значи, тоа е кинеската дефиниција од секогаш. Они некоја освојуваат светот затоа што таму живеат животни, свиња живеат таму. Не знам, исламскиот свет се нема откажано никој, 76-та се откажа од робство. Цел исламски свет, значи робство дома, се купиш роб, као нешто, тоа на телевизор. И не се кајат за тоа, и тоа под притисок од Запад. Така што, тој однос го има сегде. Мислам, секоја цивилизација во основа го има тој однос кон светот на стан. Сега, не знам, друга страна, ова субалтерниот и сетота, мислам дека субалтерниот не постои.
Мислам дека целата оваа приказна е внатре западна. Значи целата приказна на модерната, постмодерната, десетата, е западна. Тој субалтерен е индијецот што научил англиски. Значи, мислам дека тоа е дел од западната приказна и на некој начин тоа е можда единствена цивилизација која што има однос на себе критикување, па дури како ние иранци на што се лупаат по грб. Така што... Па прво, значи што прво проблемот во ова првото прашање е едно насочната релација. Работата е што овие модели, овој, како го наречам, англосаксонски, европски, американски или овој новиот хегемон, бара наметнува сите да се прилагодат на него и тоа е од 16 век од колонизација навака. Но ниту еден момент не е обратно барано. Не иде во индијецот со кастинскиот систем да го прилагодува овој. Да. Значи, тука е проблемот. Има една целосна глобализаторска линија на делување во која што сиот свет треба да се прилагоди на модусите ово што го зборевме. Значи капиталистички модус на производство, модернизација, прогрес и така натаму. И ово што го критикуваше Чакрабарти, века тоа е провинција, односно една само историја. Но бараат остатокот од светот да се прилагоди на нив. Сите треба да функционираме така. Се прави една бинарна, како кажам, поделеност. Ако не си со нив, тогаш нешто си со другите, не си добар или така натаму. Процесот на делување е многу едностран. Овие никогаш не бараат, затоа и постколониалната теорија е околу тоа цело време за мене зборува. Јас во ниту еден момент не сум зборал за себе, а пуштам ова помалку за тебе. Немаш ли таму овакви, не знам, кинези што идат да пишуваат за американецот? Овој иде цело време, бута, културна антропологија од 19 век, кај све не отидо? Јас како антрополог па се зграмуваш, кој им плакел и каде иде? Па по Нова Гвинеа. Меланезија, Минамар, Бурма, каде све не отишле да прават анализи и да се ги, значи, деконструираат тие заедници за да сватат кои сме ние денес. Но тоа е, се се разбира, спонзорирано платено. Значи, цело време тие зборуваат за другиот, бараат другиот да се прилагоди на нив едносочна линијата, а од оваа страна никогаш немаш какво побарување. И во таа смисла е тој тиво, субалтерен, не доаѓа до израз. Добро, и прашувајте или повеќе спорете и вие да се слушнеме.